Македонскиот радио фестивал Марс 2011 ќе се одржи вечерва во 20 часот и 30 минути во Универзалната сала во Скопје, а гледачите ќе имаат можност да следат и директен пренос на Македонското радио и телевизија. На четвртиот по ред Марс, во големото финале во трката за најдобри радиски хит се Наташа Малинкова, Александар Тарабунов, Браво Бенд, Елена и Ламбе, Влатко Лозановски, Ѓоко Таневски, Викторија Лоба и Роберт Билбилов, Магдалена Цветковска, Мартин Србиновски, Дарко Илиевски, Next Time и Орхидеја Дукова. Како изненадување за публиката ќе настапат и српската пејачка Анабела, познатиот Ален Исламовиќ и македонската поп дива Каролина Гочева, која воедно ќе добие и награда за особени заслуги за развојот, популаризацијата и афирмацијата на македонската музика. Mogu samo da se zahvalim na ukazanoj časti, hvala vam što ste me pozvali, uvek ću rado da se odazovem. Hvala na svemu, sve ove godine sam dobrodošla u ovoj zemlji, volim Makedoniju i zahvaljujem se makedonskoj publici, naravno i Sedmoj sili na podršci. Ja sam već nekoliko puta učestvovao na ovakvim radijskim festivalima. Bio sam u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini i drago mi je da ovakva manifestacija živi u Makedoniji, jer to je jedna od velikih šansi novim mladima da pokušaju nešto napraviti, da bi mi malo stariji mogli otići u penziju, jel? Ovaj, i drago mi je, velika mi je čast da sam i ovdje večeras i evo, vidjet ćemo se ko će odnijeti te najbolje nagrade ovdje i ja se nadam da će poslije tih nagrada najvjerojatnije nastaviti dalje, ne da se ugasi. Pa želim pobjedniku sve najbolje u nekom daljem budućem radu. Hvala što ste došli. Првите три песни транспарентно ќе ги одбере жири комисијата составена од 12 претставници од радиостаниците во Македонија. Публиката ќе може да гласа по пат на СМС, а за една песна од еден број ќе може да се гласа минимум пет пати. Победникот на Марс ќе добие 60.000 денари и можност да направи концерт во Универзалната сала. Второпласираниот ќе биде награден со 40.000 денари, а третопласираниот ќе си замине со 30.000 денари.